Живеам на некои 50-ина метри од објектот каде што гореше. Сабајлето се слушна прво една, така да речеме, послаба експлозија. После тоа дојде полицијата, ме замоли да се евакуирам и не тргна сите овдека што сме во улицата, најгоре на улицата на безбедно место. Пожарната беше присутна, успеа за кратко време да го локализираат и да го стават под контрола својот пожар. Пламенот беше многу голем, сепак се работи за автосервис, каде што има, нели, гуми, има улје. Дел од возилата, верувам дека биле со дел од гориво внатре, сепак, мислам, не беше сеедно да го гледате тоа и да стравувате за својот дом. Јас сум прв овдека на удар, што би се рекло. Многу жители ви има овде во ова мало? Да речеме, има 10 куќи од едната, 10 од другата, значи сепак 20-ина куќи се работи. Освен овие тесни улички овдека кои што водат до овој автосервис, има ли некој друг пристап кој Да, има еден друг пристап, таму е подив пат, така да кажам, среќа што постоеше и тој и затоа можеше за брзо време да се среди, значи, пожарот под контрола.